Денес христијаните го слават Свети Никола, заштитник на патниците, децата, сиромашните, мореплувците, учениците и патниците. Свети Никола е еден од најпочитуваните светци. Во Македонија има голем број на цркви, манастири, икони и фрески посветени на овој светец. Овој светец имал многу возбудлива животна приказна која со векови ги фасцинира христијаните. Роден е во малоазискиот град Патара и живеал во четвртиот век многу пред расколот помеѓу православната и католичката црква. Уште како дете тој бил воспитан во верата од својот чичко Николај, кој што бил епископ. Светиот Николај архиепископ Меликичиот Творец подоцна се замонашил и отишил во манастирот Нов Сион, кој што бил основан од неговиот чичко, бидејќи така неговите родители се заветили дека ако добија син во стари години го добиле, ќе го вратат пак и ќе го посветат да служи на Бога. Тој во манастирот се предал на Бога и му служил на Бога. По смртта на неговите родители, тој го раздал целиот свој имот на сирома си без да задржи нешто за себе. Со тоа, уште повеќе се прославил, бидејќи правил добри дела, ги помагал сиромасите, без да знае никој прикривајќи се. А воедно што е најважно, го исполнувал изборот Божи, кој што вели да не знае твојата лева рака што прави десната. Светиот Николај, архиепископ Меликичиот Творец, подоцна постанал архиепископ Меликицки, учествувал на првиот Вселенски собор во Никеа, кој што дошел во голем судир со еретикот Арии, кој учил погрешно за Синот Божи. На овој собор Свети Никола бил отстранет, но подоцна со Божија помош пријавување на Мајката Божија и на Спасителот Господ Исус Христос бил вратен пак на соборот. Светиот Николај, архиепископ Меликичиот Творец, доживеал длабока старост, бил прогонувал, бил измачуван, криејќи се, но никако да се откаже од Христовата вера. Затоа православната црква и црквата го нарекува правило на верата и пример на добротата и некротоста, бидејќи се борел за православната вера со другите, како што спомнавме со еретикот Ари. Се упокоил во 342 година. Свети Николај архиепископ Меликичиот Творец, уште поради што го славиме на 6 декември, се слави и на 9 мај, а тоа е пренос на неговите мошти во Бари. Нека е честито и благословено од Бога на сите кои го носат неговото име, на сите оние кои што го слават, честит празник и за многу години. Амин. Во животот на христијанскиот свет посебно значајно место има Свети Никола, кого многу семејства го сметаат за свој домашен заштитник и со домашни служби и многу обичаи го празнуваат неговиот спомен. Денес имен ден празнуваат Никола, Николина, Нино, Коле, Николај.